Традиционално, како и секоја година, митрополитот Преспанско-Пелагониски господин Петар, по повод христијанскиот празник Божик, го посети Домот за доенчиња во Битола, каде на децата кои се згрижени во оваа установа им ја пренесе радосната вест за Исусовото раѓање. Ја користиме оваа прилика да ја пренесеме оваа радосна вест на Христовото раѓање со зборовите „Радосни Христос се роди“, да им посакаме на малите дечиња во оваа јавна установа напредок во нивниот живот, како во телесна смисла, така и во духовна смисла на зборот, да напредуваат и тие да станат достојни граѓани на нашата татковина и со тоа да покажеме дека не сме ги заборавиле тие кои, за жал, можеби ги заборавиле оние што ги оставиле тука во овие домови. Митрополитот Петар е чест гостин во оваа установа, на која црквата и дава како материјална, така и духовна поддршка. И оваа година особено ни е мило што не посети дедото Владика, како и секоја година претходно, односно многу години наназад, значи станува збор за една традиционална посета, која што е во знакот не само на доделување на материјални подароци за децата, значи новогодишни подароци, туку пред се и во духот на едно благословување, во духот на едно одделување на љубов, на внимание, кое што пред се значи душевен мир, значи благосостојба за овие дечиња во периодот што понатаму ќе следи, се до моментот на нивното излегување надвор од институцијата. Со финансиска донација од митрополитот господин Петар, годинава е планирана реконструкција на фасадата на јавната установа Дом за доенчиња во Битола.